За нас, Македонија не може да биде само обична држава. Таа не може да биде само историски, епски наратив. Таа е татковина, таа е идеја, таа е длабоко чувствување, таа е љубов. Јазикот пак, македонскиот јазик, е функцијата и генот на народот. Место и значење на целокупната духовна култура, механизам на моките на личноста и колективна свест. Нашата гимназија е исто така општа и голема идеја. Таа учествува во проекцијата на еднината. Која е нашата највозвишена идеја? Детето да биде дома и кога доаѓа и кога заминува. Поспротивно, се е залудно. Зошто чувствувањето и мислењето на едно дете е поважно од сите други? Зошто единката ја создава семинар? Затоа што светот не е црно-бел. Дојдете од оваа страна да видите како се расте. Ние сме од оваа страна. Ние растеме. 75 години растење на генерации. 75 години растење на институцијата. 75 години настава на македонски јазик во гимназијата Јосип Броз Тито Битола. Ораторскиот клуб Анима 3 вечерва го отвора одбележувањето на овој важен јубилеј со настап на неговите членови. Ви покануваме да ја проследите нашата програма Женски муабети во Горната. Оставете ги фейсбуците, инстаграмите и ве молиме исклучете ги вашите мобилни телефони. Сигурни сме дека ќе го задржиме вашето ценето внимание. Ви благодарам. Во залезот на месечината. Таа е звездена прашина во течењето на водите. Пушти го зборот слободно да тече. Изговори го она што те боли и пече. Абе, неам јасно литературно, помојки си те. Ја и сега да ви кажам мене кај ме. Поредолу, скоро сите од поновите генерации се трудиме да ја искорениме македонската ортоепија од себе. За среќа или за жал. Зависи од кој е степлен. До некаде, под влијание на другите, па каде тие таму ние, а до некаде сме свесни за она што се случува околу нас и се решаваме да одиме што подалеку од тука. На шо мислиш да се запишиш? Абе, на македонски се велам. Чекај, македонски или македонски? Абе, зашо ти е то? Оди студирај нешто што се бара. Што е убаво платено? И така сваќаш дека не е се до желбата, туку и до можноста, и до среќата, и до сугестијата, и до Македонија, нашата чудесна земја, или Ханиленд. А? Што велите? Ах, бре, деца. Шо време ја дочекавме. Ние возрастните да ви велиме вас младите. Бегајте, прва прилика што можете. И така го фатиш да ги слушаш сите, крај ти нема. Да бе, Толеленка, полуматура волна, одлучи каде средна? Да бе, горната. Цела јасна смејана од 6 до 6. И колку јасна смејана, таа толку зачудена. Але шо бараш таму што ти текнало? Наместо дечковци да бъркаш, ти најбајте години над книга да ги помилиш. И професорите само си живljават с децата. Јас само така немо си седам
И се чудам од кога имаме збор и живljava во нашиот јазик. Добро, диалектот е сосема поинакво нешто. Тој ја прави разновидноста во јазикот уште поубава. Но зборовите што ги користиме од другите јазици се неприфатливи. Зошто го користиме и живljava кога имаме и живува? И не е тоа поради причината дека јазикот ни е сиромашен и немаме доволно зборови, но поради тоа што секогаш сме поотворени кон туѓото, отколку што го цениме нашето. Ке слушнеш и такви што се задоволни и што бараат да се вратат во добро познатите им никакви пути на нормата. Јас на твој години руше сите двојки. Николај, хубаво што одлучи каму. Ке имаш основа за понатаму. Само знаеш, убаво организирај си го времето и ќе стигнеш. Бе не сумљај, оди таму. Мислите да не се сомнева, така? Ори, мислиш мене, кај ми е? Сега, стојам јас тука пред вас и укажувам на грешките како јас да не ги правам. Многу пати сама те солувам во грешки и мило ми е што навреме успевам да се поправам. Значи вака, Дон Кихот представува комплексен лик, така да... Шо се говори? Сгреших ништо? Ми текна. Не и така да, така што. И ја гледам класната како ми клима со главата. Ќе да дам мала тајна. Класната ми е малку алергична на тоа така да, па го слушаат некои следниве генерации да се знаете. И од моментот кога ни укаже дека тоа така да треба да си го заборавиме, на секој нечие така да и јас помалку станувам алергична. И во меѓувреме, додека некој од петни жили се обидува да објасни што е можда подобро, на поединци воопшто не им е дојдено ни до Дон Кихот, Хамлет, ни Косинус, Момов закон и така натаму и така натаму. Професорке, ке може до тоалет? Види, а баба не излезе на предходниот час? Ајде, Таня, изгледа ништо мати. Не беше, барам, јас ке се пеја. И додека овие, што се помеѓу тоа да излезат надвор, или внимателно да слушаат на час, а надолу се жали на другарка од економско како и е претешко во врната. Немам поке озбилно. Нина бабка е тесто овие 2 недели, абе глата немам да ја кренам. Але шо збораш кај нас уживанција? Non-стоп скратени часови, професорите не влегват, деца нема, абе милина од јутро до сутра. Туку, ајде излезиме вече. Ујма сум што се дешава во градот. Ајде бе, девет да пеш одговара на тоа. Бива, ако 10 час не најават уште некој тест. Знаеш, талентирани се кај нас. Туку, хајле ми е бе, па пето ге бе не може човек стално ми ги 4 зида затворени. Така е бе, така е. И си велам, ако не најдеме негде место, на овие надласки ми се туку не Може бе, тамане кај тебе ке ме фловни на иста, па си клам нешто без веза на стори, па ке ми реплайни, па ке почнеме да се пишеме и може... Сори. Приметам дека мене, знаеш, ке почнем да збора. By the way, имам многу чај за вечер. Од Нани или Камилица? Ајде, чекајте мајчина душица. Ни бе, па и ти. Кога велам дека имам чај, мислам дека имам многу за зборување. Ја имам задржбе, треба да му чај. Ау, му текна на ова да се врати. И во меѓувреме слушам на некој звукот на тастатурата, нема исклучен. Еј, забарам. Хај, слабо, ништо да се лети. Вечерки изузу. Па не, ако не се допсто некој. Ајде то да се кажи, за да знам што да там. Океј. И знаете шо? Со ова наше тр, може и вратата пред факултетот да ја бациме. Слушаш денес, секој може да стане. И проф, и мр, и др, нели? Влегва ученик, цел задишан и вели. Професорке, каснам пошо, бев во библиотеката кај Драган. Абе, најдобар е. Знаете дека од дома ми ги носи книгите? Нема да и мене. Али нема да се повтори така да опростете, може да седна? И седни. Ако можеш. Може. И типичен лош спој на зборот. И ја, во кој речник сега јас да ги барам? Во тој пред тебе. И ги нема. Ми е гајле. Ни во овај, ни во нито еден друг.
А некогаш се случва, па дури нови да се измислиме. Знаете, од небо падна. Абе, брат, сите грешим. Ама нормално е. Само берем да се поправаме кога грешиме и да ги послушаме поуките. Неправилното користење на зборовите очигледно ни станало навика. Поти нивото поправање не ни е навика, бе. Абе, знаеш како? И не джери сме, ни простуваат. Ама па никако да ги поправиме овие грешките. И шо да ме вас возрастните простено вие? Епа не вие. Вие поминавте низ процесот на образование. Па служете ни како пример бе еднаш. И не века секогаш намерно користиме зборови што не се типични за нашиот јазик. Понекогаш за да испаднеме кул во друштвото, а понекогаш неосетно, затоа што така ни доаѓа. Затоа што попрво ни текнуваат зборови на англиски, српски, германски, француски, на не знам кои други јазици, само не на македонски. Ја би како се вели обеќе на нашки? Озбилна си? Да, бе, ама што стручаваш толку. Вината за грешките во јазикот и од дома потекнувам. Не остават да висиме на Фейс, Инста, Твитер по целиноќ и никој не ни брани. Така, мамо? Ај бе, што се заколдисваш, кажи си еднаш. Ама, барем, ако треба да пишеме и сеј на македонски, сите на првата страница на интернет ќе се закачиме. После следи копи-пейст и на крај чуди се оти сите кеци ги настегавме. Ето ти е слобода, бе. Да избираш што сакаш. Ама па на крај ти излези како ти е заробена слобода. Така да. Да. Слободата доаѓа од знаењето, ама ние сме веќе слободни и си летаме како птици без крилја. Да, слободни сме во кафезот на прекумерното знаење и од време на време се слуша по некое ку-ку, пошто само се жалиме. Денови ли се денови, средношколски маки големи. Легни си вечер покасно, Подоцна. ама стани си утре порано. Зошто би кика? Како беш зошто? Немам време, никога да му пишам на симпатијата, никога да вејам слика на Инста, не па за учење, на скраја бе. Исто ја, сине, имам подочњаци до колена. Е, добро бе, брза си ти во учење, ко возот во Битола. И само пази да не заринкаш на аеродромот во Лоgoardi. И така и возот не ми замени, па џабе и шминка и слика. Озбилна си? Да. Абе, вака. Јас не спијам по целиноќи. И стигнувам и да се нашминкам, и да се сликам, и да си клам слика на стори, и обично како пост. Лайк. Допре веќе да е. Не може едно. Сигурно. Сигурно е. Да ви кажам нешто. Ние, тинеџерите, често сме со прашалници, бидејќи нездумбата не си дете, однесувај се како возраст. Така, истото, брат, истото. И после дете си, не семеше, го работите на касните. Па се деца сме или шо сме? Искрено, и самите не знаеме, водиме битки во нас, по сладкиот сон што се бори со алармот. Стани, ајде. Ја да веќе закасниш. Оставим уште 5 минути. И после оти касниме на прв час. И да, друго да ви кажам, за нас тенка е линијата помеѓу лагата и вистината, па и самите не знаеме кога лажиме, а кога кажуваме вистина. Ама добро, ние сме така наречена Алиекспрес генерација, па нешто ќе чини, нешто не, тоа е. Едно е општо познато, а тоа е дека сме обседнати со социјалните мрежи и видеоигри. Па по... Чика, шо е бе? Шо? Сериозно сте? Извинете, важно е. Важно. Чува е што се. Ну, Здравейте. епа,
девојката. Тиква. Баш. Па, ако Twitter, Instagram или Minecraft ни беа училишни предмети, ке ги наредевме сите петки. Ама добро. Поинакви подвизи се цена денес, ама ние ова учењето го правиме да изгледа како борба со ветерници. Поточно, попрво со ветерници би се бореле, знаете, ние Дон Кихотчиња. И пакето спремни сме дури за зомби апокалипса, ама не и за тесто по математика. Стандард, после тест, следва интервју. Ама не за работа, за оние што се без работа. Собрани 30 ученици околу тебе, сите прашват по некое прашање. Што имаше бе за двојка? Тој не вести или сами се седнува? Чекајте, Кажи, брате, кажи, чекајте. сега имам час. Од тоа што рече дека ќе го нема, тоа го има. По-гласнио! Нешто да бе. Се случва некогаш и некој да праша. Бој, ништо не знам, се попера од цената. А тоа ние уште не почнати со тест. Па може треба некој витамин да прими. А, Б, В, да не биде ептен празен. И гледаш на крајот од А, Б, В, само име и презиме напишани. Blame piece of scheiße, Р. Да, математика свика. Легенда. И добро, често си велам, кај се брзаме толку, па на секој 2 минути што прашваме, кога кецнаме. Па не ни мене ништо во животот освен времето. А може и по некој кец, двојка, тројка, па дури и симпатијата. И ко за малербе, професорот ќе речи, чекајте, има уште време и од одмор. И да објаснува. Значи нема ништо што поќе ме нервира од тоа. Ко да не беа доволни тие 45 минути, па и одмора сега. Мислете ко сте будали, кај нас часот е одмор. Ја да се Абе да си дојдиш, женска, ти велам да си дојдиш. Навистина, не е ни смешно, не е ни тажно, ама ние можна се смееме. Како сино живе со горната, се дружиме и плюс се знаеме. И сепак ние сме идната интелигенција на државата. Интелигенција. Пуфла. И кој ќе гледа подалеку од носот, ако не ние. Ке си заминиме од тука со едно вреќа знаење, само да пазиме да не ја загиниме. И сепак, сладок е летот, но погорко е паѓањето. Шо рекол кој е досадно. Земи читни нешто, женска. реши некоја задача физика да не љупниш материјалот што ќе Читај, правиш. читај. Многу смешно. Да. Да. Што прајме, бе? Да посветниме нешто? Гледај како е. Ајде, бе. Екипејме. Ја сега не можам, трема имам. Ајде, сега ни, ајде. Добра, ајде, не можам да Мале, мале, мале. Таму кај што не си, те наоѓам. Замижувам и знам, се препознавам. Во туѓата си секам, посечи си очи, безнадежно. Наоколу те барам, за да те најдам, во себе си само. Во себе си те носам, безпоштедно. Поминало што била, заборави. Со мојот слеј се чекор, пострчи се од прекор, насмевни се. Поминало што била, што иде, нека биде, и нека биде. Кога те нема, наоколу те барам, во туѓата си сека,
se pominalo što bilo, što ide neka vide i neka vide. Koga te nema, na okolu te varam, od tuga da si senka, poseći si oči, koga te nema. Koga te nema, najprisutan si togaš, i te nema, i sekade te ima, neizbežno te ima, do sebe si te nosaš. Dojdi bivaj, Ne zdravi! Jaz ili ti? Ajde. Ajde, Iva. Kaži što te nema. Kaj si ti, če te nema? Non stop se žmikaš, ništa ne kažbaš, kako vrviš gornata? Prvo, si opet nova do omiljena pesma. Izvini, ženska! Prostega ženska. Vtoro, ne vraš mi do gornata. Žal. Znaj. Če stanem na sabajbe, sem zdaj te ne mora da stanem, se slučuje što uči da ne služamo. Ne rekao, če te ne misle na polovina kopije, stremeki se zatvora cvrsto, no ne možat mi moje oči dve, silen tandem protiv mojte neodgovorni, no rešitelni odluki. Velat, Горната учам не се пристигнала, па морам науча по-късно да седам. to se samo prazimo, ale. Ага. Nemam son, torej dolgonokite sporovi, torej pomegi moj učebnik i moj telefon. A ja se neki taka među njim, kako glaven sudija, dolgo ne možem da se odlučim za istinskата strana. Kuke se setam, neka treba da naša 7:15, a me gromne udi. Dobro, še veki neki zaključva, bratitelji, ki bo pominja bi prvi čas v odboru. Навика. Haha. Direktorke, da ne počnite pak neki zaključva, da vratite. Заключете ги, ве молам да не влезе самога. Daj, Bože, ti da ti zaključat, da. Јас не каснам. Автобусу да ти касни! Nije gajle! Čisto nautro, slučam pa. Ne, jaz ne možem tako. Da ova poke ne se izdržba. Ke se prefrnom ekonomsko, taman podolu, poblisko mi je, 2 minute porano ga stigam do učilišća. Шо чекаш? Барем некоја петка извештата. Presmešno. Прешто се смеј, најслад. Konj posle se smej, najslatko se smej, ženska. Ама еве веќе сум втора година, второ полугодие и уште сум тука. Во ова гимназија што постои со век. Знаете зашто е тоа така? Се тешиме со помислата на полесен продолжител. Велат, А таму секде можеш да продолжиш. и така е навистина. Да сме реални. Повеќе се учат принципи, правила, одговорности. Мислам да не бидам погрешно сватена, не велам дека во другите училишта не се учи или дека нивното учење помалце вредно. Ама времето во кое тие можат да шетаат, уживаат, ние го користиме спремајќи се да поправиме ниската оценка, која кај нас реално потешко се искачува по стрмното скалело. Попреки ми е физика. Замислете. Прво училиште со настава на македонски јазик. Оваа констатација не е воопшто наивна. До каде сме на вистина со јазикот? До некаде и до никаде. Меѓу нас има такви кои ја почитуваат јазичната норма, но има и такви кои не ја познаваат, па си создаваат свој социолект. Ја веќе ви кажам и пример.
Секоја недела чекам на ред во Марати, а пред мене повозрастна жена. Затрчан еден малечок се пропнува низ редицата, застанува до жената и ги изговара зборовите. Господјо брат, може да одам пред вас, има мал одмор, не би стигнал. Сладко се насмев, но и круто ме погодија тие зборови. Малечок кој сака да е културен, но сепак се придржува кон свој жаргон. Зашто? Инаку и не знае. А сега да ви кажем за гимназијалците. Без кој горната не би имала имидж. Се делат на двата. Оние кои се потполно заинтересирани за својот успех, го поминуваат целото своје време спремајќи се тестови, писмени есеи, диктати, речници, поправки домашни и што не друго. И да, као втората група, која се движи паралелно, но во обратна насока од успехот. Не им представува главна грижа, но сепак мотивирачка ова наша гимназија. Скоро секоја недела еден од часовите е посетен од некој од стручната служба, барајќи ги членовите на таа втора група. Своите и најави представови ги преподуваат токму таму, в канцеларијата на стручната служба. Знаете каде? Кај билето и споа! И да, највпечатливата е за помладите најинтересната тема во гимназискиот живот. Дружбата и љубовта преплетени меѓу себе. Доаѓајќи во прва година се изгледа толку страшно и непознато. А во меѓувреме нашите мисли за светот интензивно извираат, народно кажано. Да, билета паметот. И така е навистина. Околу нас дневно се движат многу ликови. Познати или непознати. Има снежанки, пепелашки, јоманчиња и марички, принцови на бели коњи, заспани треночки, огледалца, вештери и вештерки. Огледалце, кажи ми која е најубавата вештерка, ама искрено. Јас. Ти? Јас имам јаболко. Не, галь, јас имам вештер. Прости. За секој постои дружба, а и љубов. Дори и за оние кои поминуваат голем дел од животот, чекајќи го Годо. Се присетивте? Еј, абе, Годо никогаш не дошол. Да, Фала Богу, да ќе знае бубалицата. Не можеме още така. Кој чекал да чека? Да. Но побројни се таквите кои првите љубови се среќаваат токму тука, во оваа гимназија. Макар биле во различна смена, Или некој од иста смена? сепак има време за средба. Средби во меѓу смени. А сепак тоа ќе остане само една средношколска романтична приказна. А може би и не. Знаеш како? Само едно. Чека да ти кажам. Значи, ти што ќе кажеш сега? Чек, кажеш. Многу зависи од хороскопскиот знак. Да. Например, тој ако е лав, таја риба, топ си одговара. Ама две шкорпи, бегај и дувај. Nije mi do kolena, tvoja nova malena, dupla škorpija, moja loša kopija. Nije mi do kolena, tvoja nova malena, dupla škorpija, moja loša kopija. Да, фала. Знаете што? Секој препознавање со личности и настани е случајно. И не пожелно. Во секој училиште, а и во нашето. Ај, молим, чекај малце. Молим те, оттаму не можам да фатам весина. Некој негативна енергија осеќам. И онака во минус сте влезени. А сега во училиште, а и во нашето, постојат замислени групи луѓе. Прва, групата на така наречени бубалици. Знаете, овој збор звучи толку сурово, уствари. Ставај, Гори, научи еднаш шушност. Kako je lepo biti glup. Kako je lepo biti glup.
Ти за да мала тајка. Доаѓајќи во втора година, повремено се приклучувам на таа група. Але ама... Шо? Втора. Групата на трач пријател. Секогаш на видно место каде се следат сите движења по одморите. Коментари од типот и видели косата скршосана, кога ја махнала во ацетон. Слушна ли за новиот пар од Кајана и Денеја? Пише ви било. Ја половна Лана и лайкнал последната снимка. Да, бе, јас видов. Чека ми нешто ме делава! Третата жанр на музика. Се движат заедно и ја коментираат новата песна на омилениот Слушна новата песна на Леди Гага. Ама да та преоба е. Ги слушаат омилените песни и слават нивната химна. Ajde društvo veselo, veselo. Четвртата група пушачи. Ја најзад сада. Абе, кој зад цела среда е карма да е тука. Само да ти го покажи. Ајде да спомени. Давај ке се слуша. Колко и можете. Ајде, ќути! Знаете, барем го водат конетот со пикавци да спомените. Ајде да си порачаме нешто од мотоскојка. Ало, пани. Јас сам со 3. Од со една, со две и со три виш. Хала, хала. Пани, чај. Ја рado добро, виж би ти горнатичне ми се париш. А постои не прашкај. Станам са вајде со по 4 сати спиење, а бе умирам. Живеам од ден за ден, всушност живеам за 10 јуни. Абе знам дека сите го чакате тој ден, ама јас дека учам во горната, во пеколот, онака посебно живеам. Прво ќе станам, земам телефонот и проверувам дали си платија да ми го ја стои. Да знаете колку се различавам ако ми го нема видено. Него нема. Ако ми го има видено, летам на 7 небо. После ќе читнам нешто по групите, кој кај излезе, кај се шо се луѓето ми избитала, кој ја го отворам Фејсбуко, абе фрчат лајкој шеро. Дори баба ми има Фејсбук, non-stop клава, некој рецепти, некој лекој таму. Што овој Фејсбук? Занимаци. Ова е свет. Тупо што ми заклади. Се јавам кај Јането да ја ми кажа. Ама нова баба ми значи. Од другата соба туку ми звони. Кажи, баба. Ало, ја не бебе. Кажи. Ајмо Ритарчи до другата соба, не можам овој рецепт точкен вечер, па да го шернам никако. Ама бе, ништо не те научи. Ајде ке дојдам. Ајде, господе. И онака кога ќе одам кај неа, се свариме по едно турско кафенце со многу кајмак, имаме по некоја трач партија. Која се мажила, кој се развел, дали имам симпатија, дали има женска, типична битолска шема. За луѓето што се без работа, тоа си да дури пијат кафе на широк собак. Ојна баба таа е лепатица. А кога сме веќе кај битолчани, кога ќе одат негде мора одма сите да знаат. Знаете, животот е биографски роман, а сите романи се хронотопни. Ме разбравте?
ајде да ви објаснам. Битолчани кога ќе одат негде, мора одма сите да знаат, ајде да се чекират, кај се, шо се. Ајде не зборајме да се такнат со кој. И читаш во опис, напишано нешто на англиски. Life is beautiful. Life is beautiful, баба. Beautiful. Му велам на комшивче до 4 годишно здраво и мајка му. Абе зборај му на англиски не разбира убо македонски. Така остана. Што требаш да му речам hello? Да. Ја најлаве до мене досадно ми е. Ајде. И онако ќе одам по ходници низ училиште, некој на англиски се зборат, некој нешто на српски ќе кажат. Абе, шта да ти причам кад све знаш? Ека зова збора, ама имаме ние наш јазик. Сите велат годините во средно најубес. И навистина така мислам, нема поубави спомени од средношколските. Класот и генерацијата ми се топ. Од рокери до турбофолке. Од инфлуенсерки до тиктокерки. Ама сите подеднако си ги сакам. Сите си гледам спомени. Морам да признам, малку ми е тешко учењето, ама со децата има и тапите и тоа го пребродвам многу лесно. Генерација деца на новата ера, демек, на модерниот свет. Свет на социјалните мрежи. Свет каде што го уништуваме македонскиот идентитет. Јас. Иако сме свесни за работите, не си го клаваме прстот на главата и да размислиме неколку пати. Сакам за момент на мојата модерна Facebook генерација да видам поттик или мотивација. На сите што мислите дека странските јазици се некои модерни манакенки по модна писта шуда, сакам да ви кажам дека не се далечни, тенки па дури анорексични. Кога се прцкат на широксуга по битолчанки, шарм навистина имаат, но со македонските зборови во реченица војни водат. Бој, јаросна! Најанка. Кој ве тркала? И само се тоа. Лайк. Чекирам, тагирам. Во реченица на македонски ме чуди и ме нервира. Имаме зборови со сонце, да си го почитуваме јазикот македонски. Не јазиците туги, туку македонскиот јазик да ни биде најголема инспирација. За некои можеби овде бе провокација, но користете повеќе македонски зборови барем за рекреација. Се разбираме со збор. Кога сакаме, сите сме еден збор. Но зборот може војна да води. Тогаш не знам мисла кај му броди. Може рака да крене, може живот да свине. Со зборот исполнуваме желби. Со зборот создаваме идеали. Со зборот се борам, ако те горам. Со зборот горам, ако морам. Со него се извишува цвет, се создава цел свет. За убав збор имам убав, а ни тоа е тоа. Не е глупо. Тогаш имам сила, тогаш добивам крила. Секоја книга ми е мила, таа е добра како свила, таа скачува како мила. Сирен е зборот за слобода кога се пее. Шежок е зборот кога житото се жне. Добар е зборот кога леп се пече. Нека тече, нека тече. Секогаш за да речам, прво треба да печам. Зборот раѓа семе. Тоа е химна на новото време. Јас сум колко тузна и во срцето не ми е скудно. Кога
публиката и ги поздравувам. Еве сега со новата генерација одбележуваме нов јубилеј. Благодарна сум на тоа што работам во едно прекрасно школо, во едно прекрасно окружување со прекрасни колеги. Благодарна сум на сите што сте тука присутни, на родителите, на учениците, на мојот колектив. Благодарна сум на мојата анима, која што низ времето дојде до анима 3. И само ќе кажам дека без учениците ние не можеме да го потврдиме својот професорски идентитет. Затоа вечерва аплаузот најмногу им припаѓа на учениците. колешката за постојањето на сите нас. Меѓутоа и ние сакаме да изразиме благодарноста, затоа што како што кажа и таа, без учениците ние сме ништо. Ние сме тука заради учениците и сакам да изразам огромна благодарност и за учениците кои што низ генерации и генерации не само што го негуваат македонскиот јазик, туку и го потврдуваат квалитетот на гимназијата, секако на колегите, една благодарница за Даниел, кој што беше ментор на оваа ораторска вечер.